Oh. Pozitiven su. Odavna ne sam bil volko pozitiven. I motiviran za работа. Шо правиме денес, како што гледате по насловот Ало мамо, позитивен сум. Позитивен сум на корона. Демек, сакам да направам некаков си социјален експеримент или пак ќе го наречеме пренк, како и да е, да одиме по луѓето со маска, но и без маска, и кога ќе го земам телефонот и сеам на мајка ми пред нив, демек имам корона. Внатре ми е листот, ќе го видите тоа на видеото. Да видиме како ќе реагираат. Најпрво ќе отидам со маска, како што кажав. Да видиме каква ќе биде реакцијата кога ќе дознам дека имам корона, заради тоа што бројките се повеќе и повеќе се какви што се над 1000 веќе стигнавме, и да видиме дали граѓаните на вистина имаат страф од короната или немаат страф. Ете, вие ќе го процените тоа од видеото. Ќе направиме прво со маска, а веднаш потоа ќе ја трнам маската, ќе кашлам пред нив без маска, да видиме дали ќе има разлика од реакциите. Уживајте во видеото. Извинете, едно прашање ако може. Се извинам, едно прашање. Се извинам, едно прашање. Ми се испрати скроз батеријава. Телефон ќе се јавам да немате на кратко. Се извинам, едно прашање. Ми се испрати скроз батеријава. Телефон ќе се јавам да немате на кратко. На мајка ми. Кратко ќе биде. Кажи ми го бројот. 072-268. 072. Мамо, шо преш? Ало, мамо, шо преш? Стефана. Да бе, еве се враќам од клиника, па сакав да ти кажам нешто. Ми се јавија се, ми кажа, па позитивен сум. Ало? Шо прешло му? Абе, ги земав тестоје од тестирање во резултати, бе. Па позитивен сум на корона. Да, ама... не знам. Да доаѓам ли дома, шо да правам? Да, бе, ги земав. Па не, ми се испразни батеријата на телефонов, па... Па ништо ми рекоа да седам дома сега, демека симптоматски сум биле, али ги имам корона, са, шо да правам? Ајде, ајде, се слушам. Фала. Судбина. Корона, јебе га, фатив, шо да правам? Ајде, убав ден, чао. И катанчето и... Е, да, знам. Фала многу, ептен ми завршувате работа, јас со батеријава сум лош. Што крати, збори колко сакаш. Ваши. Да ми дигне само. Не, не, не се тргајте, нема потреба. Еј, мам. Да, бе, еден човек тука ми даје телефон да ти се јавам. Да, се враќам од клиника, еве, со резултати, еве, па позитивен сум. Имам корона. Па ете така, фатив, шо да правам? Шо да правам, фатив, корона? Не знам, ми рекоа да тргнам одма во изолација и да седам дома, ама како да дам дома кога вие сте дома? И шо да правам сега? Како бе да се снајдам кај да одам? Ајде, ке ти сеја. Ајде, чао. Вај да не ви е проблем сега. Не, никак. Да, живе, нема. Не тестира, живе, заврши работа. Да, да, фала ви, фала ви. Шо ти викам, ајде ти корона. Па неам сега кај да одам. Не знам шо да правам. Ке се... Така друго место? Не, не, фала многу, фала многу. Ке се снави. Е, под клиник одам на кај дома аеродром, ама ја корона имам се и вас да не ве заразам. Не, добро, добро. Ајде, фала многу, ајде. Абе, шо да правам сега, јеби га, ми го дада известување, во еден човек ми даја тука телефон да ти кажам дека сум позитивен. Не знам ништо не ми е, ни температура, ни бутор, ама јеби га. Да бе, мамо, сега, шо да правам сега? Да доаѓам дома, да не доаѓам дома, не знам шо да ти кажам. Човеков сврте, ти се јавам. Да. Дебет. Ајде, чао. Позитивен си, ја? Позитивен сум, друже, шо да правам? Кој те фатијава? Не знам температура ден-два, има феве кашла, мама, не знам шо работа, хаос, хаос. Ајде. Дички, најга да стварно снимање во ешо двајци се јавија стварно на мајка ми, не знае шо се дешава. Пошто ми го зима телефонот и чека да им кажам број за да веруваат. Дојдете да видиме со мајка ми, шо ќе кажа. Жена во травми има. Еј, мамо.
Стефан, стварно, ја тука треба да мислам како да направам пари, што да правиме ти ме заебала, што корона! Еа ти викаа сите, дојди тука, заразене сите да заврши приказката. Ама што да правам која луѓево ми зимаат и стварно ти звонат сад, јеби га, мора да биде реално. А ти тоа мислиш до вечер да го правиш? Ајде уше малце, не. Ако е, пак, ако... Ако пак ти се, ако пак ти се јавам, да знаеш дека тоа е, ајчо. Лички сега фака ќе направам мала промена во видеото, да секој одев со маска и видовме дека реакциите не им беа кузне колку страшни, а секој одам без маска и да видам како ќе реагират. Ајде. Се извинам едно прашање. Ми се испразни батеријава скроз, да немате телефонче на дока мајка ми да се јавам на брзина? На брзина, на минутка само. Ала? Ала, мамо, шо преш? Стефане, даве ми даде едни две бабички да ти се јавам. Од клиника се враќам, имам резултати, позитивен сум. Па да, имам корона фатено. Знаеш дека дав тестови пред две недели, 14 дена има и сега бев. О, шо да се плашам, тоа нема вирус, глупости, тоа не ми е ништо. Бев таму, хаос, ни има да примат, ни да внесат. Ајде, ставете, марамче. Фала ви многу. Добро. Еве ви. Нема вирус, како вирус. Значи, добре, дечко, чим си позитивен, не се шава. Ништо, ајде, убав ден. Фала ви многу. Ајде, ти да си добар, здрав, ајде. Фала ви многу, ајде, здрави, живи. Само да ви кажам, снимаме телевизија, сме социјален експеримент. Не сум позитивен, да не се плашите. Да видиме луѓето дали сериозно имаат страв, дали сакаат да дознаат кога ќе дознаат како реагираат, да видиме дали има почитување на мерки. Еј, мамо, шо преш? Ева од клиника си доаѓам дома, ми го дадоа резултатов. Позитивен сум. Испадна позитивен да бидам, јеби го. На корона? На корона. Да, па една жена ми го даја. Абе, не знам што да направам. Бев таму, викам луѓе да, како да си одам дома сега, знаеш. Таму е хаос, нима кај да легнат, ни кај да се прегледаат. Тепање. А ништо не ми е, неам температури, глупост. Да доаѓам ли дома, тато, мама, сепак ве мислам. Ајде, ајде. Кај ќе одиш? C-витамин и D и дадарка. C-витамин, а само? C-витамин? А знаете вие да не сте имали? Илјадарка и девитамин одма да одиш да си земиш. Ајд. Парацетамол и сумамат. Фала ве многу. Ај, чао, чао. А можеш ти одиш дома, ако нема место, кај ќе одиш? Да, па морам, што да правам? Кај? Да не умреме, ајде. Извинете, вие случајно телефон, че ми треба секунда на мајка ми да исеавам. Ми се испразни скроз по жена вас страф и да не ги украдам. На секунда. Брз ке бидам много. Фала многу, ептен. Фала, ептен. Не. Еј, мамо. Абе, ало? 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 Е, ме слушаш? Стефане, Стефане. Една жена ми даје да ти се јавам. Да, се враќам од клиника, ги имам резултативе. Па, позитивен испаднав. Имам корона. Па, не знам, бев таму. Еден куп луѓе, нит гледаат, нит прават, ништо, не знам, хаос тоа, тоа е за никаде све таму. И пишува, COVID-19 позитивен. Па не ме прегледаат ништо тоа што би зема бриз и крв пред две недели и сега што го доив резултатот. Ништо не ми е, не. Да доаѓам дома, што да правам? Ајде. Ајде, чао, чао. Леле, сега јас му да правам со телефонот, ќе те убијам. Да, го избришам со нешто, не знам. Не, па нема. Имате да немате вие нешто? Не. Па немам, не, немам ништо, немам ни симптоми, ни бутур. Немам ништо. Ставете ја маската на крајот. Немам ништо, еве, сега да го фатите. Да, не, па. Шалиме скриена камера, е него дечкото снима.
Немам ништо скрил на камерата. Дечки, тоа беше се за денеска, се надевам дека уживавте во денешното видео, сакав да биде и смешно, во исто време со порака, така и мислам дека испадна. Вие проценете дали луѓето воопшто се плашат од COVID-19, дете видовте како реагираат на човек позитивен со маска, на човек позитивен без маска. Само за крај сакам да кажам дека како што видовте на последните бабички дека им кажав што се случува и дека не се позитивен, го направивме истото на сите. Така да немојте да го сваќате ова во негативна конотација, се ова е за забава, за смеа, во исто време и да излечеме некаква си поучна ствар. Оставете лайк, ставете коментар, ставете шер, ставете subscribe ако ви се допаѓа мојот контент и се гледаме во ново видео. Чао.